Докторе, ја имам сериозен проблем. Цело време нешто од внатре овој период ме тера да подарувам. Како мислиш да подаруваш нешто? На било каков начин. Значи, дури се плашам дека може е преносно, дека од Лазаров ми е офатено. Не, не може тоа да биде преносно, Стефан. Не може, ама вие не сфаќате, ја кога ќе подарам нешто, јас сум комплетно друг човек. Гледајте, повелете, докторе. Гледате, значи комплетно друг човек и многу сакам, цело време сакам да подарувам и тоа, знаете ли како маркетиншки го кријам цело време, како во секоја прилика ја користам маркетиншки да поклонам нешто. Таму може би е проблемот. Каде го научи тоа со маркетингот? Па на IQ Online Academy. И можете и вие, со тоа што ќе го лајкнете ова видео, ќе го споделите на стори, ќе ме заследите мене и IQ Online Academy, ќе тагнете пријател во коментар и ќе бидете дел од гивавејот. И за само 7 дена, кај што ќе излекувам на мојот профил, може да добиете стипендија на IQ Online Academy. Стефан, сега изрекламира нешто. Не изрекламирав ништо. Да, завршена е вашата терапија за денес. Мислам дека треба да метадон.